Еврокомесарот Јоханес Хан на крајот од посетата оцени дека ќе треба уште да се преговара за доброто и интересите на државата и дека на партиите им е потребно уште време за договор. Станува збор за квалитет, а не за брзина. Партиите треба да продолжат да се договараат и да демонстрираат демократска зрелост, изјави денеска еврокомесарот Хан по неговата средба со министерот за внатрешни работи Агим Нухиу. МНР соопшти дека в недела во работна посета на земјава ќе престојува претседавачот со ОПСЕ и министер за надворешни работи на Австрија Себастијан Курц. Последен пат Курц беше во Македонија во ноември, кога присуствуваше на предизборниот митинг на ВМРО-ДПМНЕ во Скопје, кога беше критикуван дека е дел од пропагандата за владеачката партија. Турскиот претседател Реџеп Тајип Ердоган денеска ја одобри реформата на уставот со која на претседателот му се обезбедуваат поголеми овластувања, соопшти неговиот кабинет. Референдумот за ова прашање ќе се одржи на 16 април. Ердоган смета дека реформата ќе спречи враќање на кревките коалиции од минатото, додека противниците дека тоа е уште поголема авторитарна власт.